Da, završi sredbata na šefovi na diplomatiji ovde ka vo Solunu, onako što može da se izvadi kako glavna informacija plasiraše domakin od Kodzija se deka naslednata sredba vo Sunio na 10. na 12. maj, najverojatno ќе се појави и медијаторот Нимец. Исто така, Кодзија го пофали неговиот македонски колега Димитров дека на вистина напорно работи, особено последниот период околу преговорите и рече колку повеќе се преговара со Македонија, толку поголема е незината желба да се изнајде решение околу спорот со името. На новинарско прашање, докај се преговорите во врска со спорните точки околу отворањето на уставот и ерга Омнес, Кодзија рече дека тие и натаму остануваат и рече дека најверојатно доколку би биле решени сега ќе имаше и прослава. Предлагам тука да ја погледнеме неговата изјава. Работевме многу напорно во последните месеци и би била на голема штета овој напор да не вроди со плод. Си рековме себе си дека се гледаме повеќе од што се гледаме со семејствата, ако не грешиме. Ова е нашата 10-та средба ова година и наскоро ќе биде 11-та средба заедно со Нимец. Ако тоа се случеше, нема да бев овде, ќе правев забава, но како и да е, планираме да правиме забава, колку да знаете. Да се надеваме дека ќе извадиме некоја радосна вест од тоа. И министерот Димитров речи си ги изнесе истите тези со тоа што тој напомена дека во овие два дена со Кодзијас два пати се виделе и рече дека Кодзијас на вистина се покажал како добар домакин, сепак рече дека иако остануваат спорните точки, тој гледа приближување на позициите. Предлагам тука да ја погледнеме неговата изјава. Разлики уште има. Ова што вчера и денес го направивме е испипувавме комбинации што едната или другата страна би можеле да ги прифатат. И тоа е нашата задача. Треба за овие елементи да разговараме и дома и можеби да видиме дали можеме поплодно да искористиме следната средба. Меѓутоа зборот ќорсокак јас не би го употребувал. Прашањето е многу комплексно, влогот е многу голем и мислам дека во изминативе месеци, меѓу другото и на тоа се подсетивме, на првата средба на 14 јуни минатата година, многу денови и многу ноќи, двајцата имаме поминато за да ги разбереме грижите и чувствата на другата страна. Што е тоа што нам ни пречи, што е тоа што на Грција ни пречи. Пред да се одјавам само уште еднаш да напоменам дека заврши четирипартитната средба на која што присуствуваа шефовите на дипломатии, покрај нив овдека беа и министрите за внатрешни работи и министрите за транспорт и врски. Наследната средба на ниво на шефови на дипломатии во Сунија на 10 и 12 мај ќе се појави и медијаторот Нимец. Студио.